Здраво на сите, јас сум Весна Мицајкова и ќе бидам вашиот професор на курсот за компјутерско водење материјално сметководство. Во оваа кратка презентација би сакала да ви дадам неколку информации во однос на курсот, а со цел да ви помогнем во процесот на донесување на одлука дали да се вклучите во овој курс или не. На самиот почеток би сакала да разјасниме дека станува збор за онлајн курс. Тоа значи дека лекциите и квизевите содржани во курсот се поставени на веб страницата и вие може да ги следите и решавате во било кое време што вам ви одговара. Единствено ограничување е дека курсот мора да се заврши во рок од 10 недели. Тука би сакала да ви укажам и на предностите на онлајн учењето. Прва и основна предност на онлајн учењето, која веќе ја споменавме, е неговата флексибилност. Следењето на онлајн курсевите може да го прилагодите на вашето слободно време. Втората предност е што онлајн учењето ви обезбедува поголема приватност. А третата, и според мене најзначајна предност, е тоа што кај онлајн учењето секогаш може да се вратите кон оние делови од лекциите што не сте ги разбрале доволно, што не е случај со предавањата во живо. Оние кои што ќе се вклучат во курсот, верувам дека ќе се уверат во значењето на оваа можност, особено при совладување на материјата во склопот на техничката обука за користење на компјутерска програма за водење на материјално сметководство во третиот дел од курсот. Сега би сакала накратко да ви објаснам која беше мојата цел кога го креирав овој курс. Првата цел при креирањето на курсот ми беше да обезбедам техничка обука за користење на компјутерска програма за водење на материјално книговодство. Голем број на претпријатија кои користат надворешни услуги за водење на сметководство, интерната евиденција на материјалното работење ја водат рачно. Нема потреба од такво нешто кога на пазарот постојат компјутерски програми за оваа намена, кои можат да се користат без никакви трошоци. Овој курс опфаќа обука на токму таква компјутерска програма, која може да ја користите слободно и без никакви ограничувања и по завршувањето на курсот. Втората цел ми беше да го објаснам начинот на извршување на повеќето обврски и задачи кои влегуваат во склопот на професијата материјален книговодител. Верувам дека постојат голем број лица кои работат материјално книговодство, меѓутоа, поради начинот на организација на работењето, нивната работа се сведува на едноставно внесување на податоци во одредена програма. Целта на овој курс е да ве научи што тој внес повлекува во сметководствена смисла на зборот. И третата цел се однесуваше на управувањето со залихите. Овој курс ќе ви покаже колку е значајно да обрнете внимание на процесот на управување со залихите, бидејќи тоа може значително да ги намали трошоците на вашето работење. На овој курс ќе ги научите основите на сметководственото работење. Ќе научите како да вршите книговодствена евиденција на набавките и продажбите. Ќе ја научите и суштината и начинот на книговодствена евиденција на данокот на додадена вредност кој е содржан во трансакциите за набавка и продажба. Ќе научите како да ја следите наплатата од купувачите и исплатата од добавувачите. Ќе научите како да управувате со залихите на работењето. Курсот ќе ве научи како да ја користите Inflow, компјутерската програма за материјално сметководство. Ќе ве научи како во склопот на таа програма да изработувате извештаи за состојбата на залихите, набавките, продажбите, наплатата и профитабилноста на работењето. Во склопот на компјутерската програма ќе научите да ги изработувате сите документи поврзани со процесите на набавка, продажба и одржување на магацинот, како што се приемниците, испратниците, фактурите, повратниците, пописните листи и така натаму. Курсот е наменет за сите оние кои што сакаат да се обучат за професијата материјален книговодител. Курсот им го препорачувам на овие лица, бидејќи покрај обука за основите на сметководството и обука за сметководствена евиденција на трансакциите поврзани со делокругот на работење на материјалниот книговодител, ќе добијат обука и за управување со залихите на работењето и за користење на софтвер за материјално книговодство. Знаењата и вештините, стекнати од курсот и стекнати од сертификат, ќе ви ги зголеми кариерните можности. Курсот се препорачува и за лицата кои работат материјално книговодство, а имаат потреба од дополнителна едукација. Особено им го препорачувам курсот на претпријатијата кои што немаат софтвер за материјално сметководство, односно евиденцијата на залихите, набавките и продажбите ја вршат рачно. Обуката за користење на компјутерска програма ќе ви овозможи значително зголемување на ефикасноста на работењето, подобро управување со залихите и намалување на трошоците на работењето. Курсот се препорачува и за сите оние кои не се задоволни од организацијата на материјалното сметководство и имаат потреба од подобрување на таа организација. Резултатите од курсот се: стекнување на знаење и вештини за водење материјално сметководство на трговско претпријатие, стекнување на техничко знаење за користење на компјутерска програма за водење материјално сметководство, и ќе повторам дека програмата е бесплатна и може да се користи неограничено и по завршувањето на курсот, и стекнување на сертификат кој може да ви ги зголеми кариерните можности. Потребни предзнаења за учество во курсот се: основни познавања на работа со компјутер и основни познавања на англиски јазик. За сите оние кои ќе се решат да го следат курсот, им посакувам успешно учење.